Добар ден. Почитувани граѓани, во текот на денешниот ден, како претседател на анкетната комисија, преку целиот ден се обидов да направам координација со пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ со цел да можеме да го доставиме, односно составиме редоследот на сведоците кои што треба да се појават од среда па натаму на сведочење на анкетната комисија. За жал не успеавме. Сакам да ви известам дека до денот, до овој момент на давањето изјава, тоа е 15 часот, 17 часот, во архивата на Собранието на Република Македонија, до анкетната комисија, ниту еден од некна прозваните повикани сведоци за сослушување не се произнесе писмено за сопствената можност, односно неможност во дадените 5 дена кога може да присуствува на сослушување, да се појави пред анкетната комисија, биде сослушан ко сведок. И бидејќи немаме никаква писмена конфирмација, како претседател на комисијата, на јавноста, меѓутоа и на повиканите лица, согласно деловникот за работа на анкетната комисија, им го соопштувам следниот редослед на сослушување на сведоци. Седниците ќе се одржуваат секој ден од 11 часот до кога ќе биде потребно, односно до кога ќе трае сослушувањето на сведоците. На 9.12. среда, согласно деловникот, како што е доставен, ќе биде сослушан Никола Груевски, прв предложен од пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ. На 10.12. четврток ќе биде сослушан Мартин Протуѓер, како прв предложен од листата на Социјалдемократскиот сојуз, и Зоран Ставревски, како втор предложен од листата на ВМРО-ДПМНЕ. На 11-ти, во петок, ќе биде сослушан Сашо Мијалков, како втор од листата на Социјалдемократскиот сојуз. На 14 декември, понеделник, ќе биде сослушана Гордана Јанкуловска како трето предложен од листата на ВМРО-ДПМНЕ и на 15.12., вторник, ќе биде сослушан Миле Јанакиевски како трет повикан од пратеничката група на Социјалдемократскиот сојуз. Воедно овој распоред, согласно деловникот, е и јавен повик до лицата во предвидените, односно посочените термини, да се јават пред анкетната комисија да дадат сопствена изјава. Повторувам, ги повикувам јавно Никола Груевски на 9.12. во 11 часот да се јави пред анкетната комисија, Мартин Протуѓер на 10.12. четврток да се јави пред анкетната комисија, Зоран Ставревски на 10.12. да се јави пред анкетната комисија, Сашо Мијалков во петок на 11.12. да се јави пред анкетната комисија, Гордана Јанкуловска да се јави на 14.12. пред анкетната комисија и Миле Јанакиевски да се јави на 15.12. пред анкетната комисија, со цел да истите по сопствена волја дадат изјава пред анкетната комисија за фактите, околностите, меѓутоа и за содржината и политичката нивна одговорност за објавените прислушкувани разговори. Благодарам. Повелете прашање. Не постои законска обврска, ќе го ставиме на судот на јавноста, дали овие лица навистина сакаат или не сакаат да се појават и да посведочат за содржината на објавените материјали. Дали денеска остваривте комуникација со членовите на анкетната комисија? Во текот на целиот ден се обидов да направам контакти со ВМРО-ДПМНЕ, ми беше цело време кажувано дека наводно Никола Груевски и Зоран Ставревски испратиле писма дека ќе можат да се јават на 14 и на 15, меѓутоа такви писма, повторувам, до моментот кога ја давам оваа изјава, 17 часот, во архивата на Собранието не се пристигнати и како анкетна комисија, имајќи во предвид тоа дека нашата работа е итна, дека немаме предолго време за губење, не смеам да дозволам како нејзин претседател да импровизираме во работата, а морам да го почитувам деловникот како што е редоследот на поднесените кандидати. Ако ја прифатев устната сугестија од пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ, што повторувам, од страна на Никола Груевски и Зоран Ставревски писмено не е доставена, беа повикани писмено да достават, тоа значи дека до 14 анкетната комисија не ќе можеше да работи ништо. Евентуално ако се достават известување до анкетната комисија и тајмингот, односно распоредот што веќе го направиле, не се совпаѓа со можностите да сведочат, а сакаат да сведочат, има шанса да се смени распоредот? Беше даден рок од два дена, беа повикани јавно во четвртокот од моја страна како претседател да достават денеска. Денеска беше последен рок за доставување на таков тип на известувања, понатаму нека направат напор да ги откажат другите активности, во колку навистина сакаат пред јавноста да посведочат пред анкетната комисија. Благодарам.